кои се можностите од оваа алатка, нема стигма, нема дискриминација. Она што забележуваме дека лицата кои многу малце се јавуваат во постоечките програми, во при онлайн интервенции многу повеќе ќе посетуваат страниците затоа што таму никој не осудува, никој не стигматизира и никој не го дискриминира, анонимно и доверливо и допира до лесните корисници на субстанци, до женска и млада популација за кои имаме, да речеме, многу помал опфат во постоечките програми.